Тато, бивка еден изцелито. Човекот помага на болни од рак и го даде овој колач ми рече да го пробаш. Глупав помош! Некој се чувствувам шашава. Видеа се смеам, а не рони се да смеја. Филмот «Исцелител» на режисерот Ѓорче Ставрски е избран во официјална селекција на Косморама во Тронхајм по норвешката премиера на филмот во јануари на фестивалот во Тромсе. Ова е негово второ прикажување во оваа земја. «Исцелител» има три прикажувања за време на фестивалот, 5, 9 и 11 март. Филмот е во програмата «Скрублик» заедно со добитникот на бројни награди англиско-францускиот хит «Смртта на Сталин» на Армандо Јанучи и со наградениот филм на филмскиот фестивал во Филаделфија, колумбискиот «Лошата среќна коза» на Самир Оливерос и други. На интернет сум цитал истите симптоми. Колачот е чудо. Реумава исчезна. Магија. Его, колач. Тоа е бутер, јајца. Тоа е тоа една лажица. Изгледани дали погрешна адреса. Шузвич. Тоа адреса има исцелител. Филмскиот фестивал «Косморама» постои од 2005 година и во изминатите години го завзема местото на еден од најголемите и најактуелни филмски настани во Норвешка. На «Косморама» досега присуствувале Лив Улман, Александар Пејен и други значајни имиња од филмската уметност. Во рамките на фестивалот се одржуваат и филмски маркет и форум. Чудо невиден од тоа колку се пропаднати рационалните здрави вредности кога луѓето ја загубиле довербата во медицината, дури и во теоријата на еволуцијата, и повеќе им веруваат на исцелители и теории на заговори, во исто време пропаѓајќи во сиромаштија, го поттикнува младиот режисер Ѓорче Ставрски да ја напише и пренесе на филм приказната за својот прв долгометражен игран филм, кој премиерно беше прикажан и во Битола. Сценариото започнал да го пишува во 2010 година и тоа се развивало речиси 7 години. Почнал да ја пишува како драма, но потоа ја направил во жанрот што го сака, црна комедија. Филмот «Исцелител» досега освои повеќе награди и признанија, меѓу кои позначени се главната награда на публиката на Солунскиот филмски фестивал, награда за најдобар меѓународен филм на меѓународниот филмски фестивал во Санта Барбара, Калифорнија. Исто така филмот доби и Златна бубамара, а на истиот настан главниот актер Благој Веселинов беше прогласен за актерско откритие на годината. Да ми тури некој во мојата пијачка на рекуана, без да знам. Здавам пушката, бам, одма.